Шарената револуција и бојата што неколку дена по ред се истура на штипските улици, денес беше повод за реакција на ВМРО-ДПМНЕ. За нив демолирањето, деструктивноста и хаосот станаа заштитен знак. Лесно им е да уништуваат, бидејќи никогаш не создале за да го ценат и почитуваат она што некој го направил. Додека едни уништувале, ВМРО во Штип интензивно градело, рекоа на пресконференцијата. Верувајте, немаат толку боја за да ги бојодисаат улиците кои изминатите години ги направи ВМРО-ДПМНЕ. Само лани се асфалтирани над 45 улици, а во тек се зафати за асфалтирање на над 20 улици. Лесно им е да уништуваат, бидејќи за 10 години власт на локално ниво немаат проект со кој би се пофалиле. Од ВМРО потсетија дека додека протестантите од Шарената револуција истурале боја по улиците, локалната власт пуштала во употреба две нови улици во Дузлачки рит и кон манастирот Света Недела.